Двете утки и царот. Чита Александар Станојков. Некој лош цар беше започнал да го слечува народот свој и од пари, и од стока, и од земја. Во неколку години го донесе да се опашува со врвца. Не останало никого пари да му се најдат за во злочас. Што се осиромашили и се оголиле, перчињата низ капа му излегле и напускули му станале. За късмето на луѓето, му сетил царо 50 алтани у некој стар човек и пратил луѓе да му изземи и нему толку пари што имал. Арно ама, старио не сакал да му и дај и го однесле пред царо. Кога го чул царот и не сакал да му и дај, заповедал да му ја сечат главата. Немој, честити царе, му рекол човекот. Не губи ме мене, оти јас сум чуден човек, што знам на сите животинки јазиците и да ти кажам се што ќе си зборуваат. Кога чул царот тие збори од старио, го простил и не го погубил, ами си го зел при себе. По некој ден, царо го зел старио со себе и излегол по поле да слуша пилците кај што пеат и да му кажува старио на царо кое што вели. Шетајќи по поле царо и старио, до што пиле пропеало, за сите старио му расправил кое што вели. И се чудел царо на зборовите од пилците и се чудел како знаел старио. Шетајќи по поле, дошле до едно село запустено и, бидејќи до селото имало сенки убаи, седнал царо со старио под сенките да се починат. Во исто време беа дошле две утки, да беа застанале на два зида распаднати и почнале да си утаат и да се поживуваат. Ја надај увото старче да и чуеш две утки што си зборуваат, му рече царот. После да ми кажеш. На часо старио се приближил до зидо и надал уво да слушат што зборуваат утките. Ќе ти кажам, честити царе, што зборуваат утките, ама прво да ми се таксаш, што ти нема да ме губиш, чунки се што зборува, сето за тебе зборува, ама и па лошо за тебе зборува. Простено да ти е старче живото, само те молам право кажи ми што зборуваат утките, да ако сакале, така за мене лошо зборувале. Од кога му го зеде зборо старио на царо, почнал да му кажуват. Еве што се зборува, честити царе, утките. Едната му вели на другата да му ја дај ќерка му за сина е и при сета приќе што ќе ја дадела на ќерка е, како пусти куќи, како многу кошули, ќе ја дадела и 50 алтани да си носела на гуша на 2-3 низи. Приимам сваќе, е рекла другата, ама за сега не приимам да ја земам ќерка ти со толку низи алтани, чунки сега има еден толку лош цар и душман на народо, што пари има, сите му изеде. Ни вие ливаѓе, се му освои и со врвци опашал. Еве сама да гледаш кај си запустило цело село, а пак уште колку села има пусти, не знаеш ти сваќе и колку уште ќе се запустат, број немат, број. Да затоа ти велам сега за сега, нека ти стои ќерка ти несвршена и да молиме Бога да скршеше глава овој цар, па да ја умрите, да ја го отепат, да тогај, еве кај сум јас, ќе се погодиме и за пари и за друго што ќе ми даеш. Колку за сега нигде да не кажеш што ти имаш пари, за да не ти иземи царо и да не те загуби, чунки и тој мариве тој го имат. Ете, тоа си зборуваат честити царе, да сега, како знаеш, така прави. Од кога го ислушал царо старио, се позамислил бајаги и се сетил оти бил многу лош, што уште еден како него лош цар немало на веков. Си дошол од прошетка и си седнал на столот, та дал заповед по сета царштина, сите луѓе да дојдат при него, на тој што му зел нешто насила да му го врати, било пари, било нива и како да било да му го дајте. Сио народ дошол и на секого што беше му грабнал, му го вратил. Од која свршил таа работа,
Беше врзал еден голем звонец во одајата кај што судел и крајот на ортомата го врзал надвор од портата, демек како телефоните сегашни. Та дал заповед секој човек што имал некоја мака да сака да излези пред царо за да си каже алот, да ја тргне ортомата и да тропни звонецот, да чуе царю да го прибери, да му види да вијат. Кога чуја и видоа народот таа убаена од царот, сите се радували, се веселиле оти до тука дошол прав царот. Секој што ќе појдел да си кажи алот при царот, секој се благодарил на пресудувањето царско. Кога се расчу тоа нешто, почна и зверови да идат при царот да се судат. Едно утро дошла една најголема змија и се обесила за пуштение крај на ортомата да се чуе звонецот кај царот. Отрчали измеќарите да видат што е. Кога видоа една голема змија ја трга ортомат. Му се кажало на царот и царот го напуштил старио да ја праша што сака. Змијата му кажала оти домаќин е неизин голтнал еден елен, та му останале рогоите надвор. Се молела змијата на царот, чунки тој бил најдобриот цар на земјата, да му прати еден човек да му и пресече рогоите на елено од устата на змијата, за да куртулиса жива. На тоа згора посакала змијата од царот алат и мајсторски, за да си одбери змијата и со тој алат да му се пресечат рогоите. Му донеле алат и мајсторски и си одбрала една пила, та му ја дала на старио и отишле таму и преслекле рогоите од устата и куртулисала жива. Ете, кога да ја лош еден цар, како го запустува својиот народ, и кога е арен, како го обогатуваат. И не само луѓето помага царот, ами и на сите лишти и гадои.